Значи, ова е отворање на втората сезона на Филмски викенди. Значи, онај постфестивалски период, со една цел, така замисливме да се одржуваме во некаква филмска кондиција, да организираме секој последен викенд од месецот, значи, филмски викенд посветен на различна тематика. Лани структурата ни беше истражување на синематографи на различни земји, а оваа година одиме малце различно, односно тематски ќе истражуваме. Започнуваме со кратки филмови посветени на планината. Планината во најширок поим, односно скоро два месеци истражувавме, прегледувавме најразноразни фестивали за да направиме стварно една интересна селекција кај што ќе истражиме многу за светот, работи за кои што не сме ни биле свесни дека постојат, како што и ни е мотото, планината лулка на магичното, слободата и човештвото. Станува збор, значи, истиот концепт како лани за дводневен настан. Селекциите се обично час, час и половина по вечер, значи денеска и утре. Наредното ќе биде во март, сѐ уште немаме одлучено која ќе биде темата. И генерално е добро, бидејќи регрутираме нови членови, бидејќи ги продолжуваме пријателствата и на наше огромно задоволство добиваме позитивен фидбек, позитивна реакција од луѓе, значи не молеа лани да продолжиме со викенди. Така да. Колку филмови ќе има во овие два дена? 10 филмови по пет по од вечер. Кратки филмови, како што кажав, час, час и половина. Утре е малце подолго. Еве, јануари го скокнавме, односно одиме, значи, до јули. Па малце земаме една пауза да се освежиме и се спремаме после за фестивалот во декември. Исто така можам да најавам дека, штом времево ќе запролети, да речем, затопли, имаме некои идеи да малце го измениме концептот, да истражиме надворешни локации за проекции, па одиме дотаму и да организираме и кино кар стоп или како се вика, од кола гледање, некои такви работи, така да имаме различни идеи, се надевам ќе ни се остварат.